Од петок спортската сала во Основното училиште „Никола Вапцаров“ се враќа на користење на учениците. Вакциналниот пункт, кој досега беше стациониран во спортската сала во училиштето „Вапцаров“, до петок треба да се затвори. Вакцинацијата против ковид-19 ќе продолжи во просториите на спортска медицина. Од Министерството за здравство информираат дека во Струмица има најмалку вакцинирани. И најмалку вакцинирани во моментов има и во Виница, Куманово, Кратово, Дебар. Со извршената комплетна вакцинација се заштитувате себе си и своите најблиски од компликации на болеста предизвикана од вирусот ковид-19. Вакцините штитат од смртен исход и спречување на тамошно ширење на вирусот, информираат од Министерството и апелираат сите оние кои досега не се вакцинирале да го направат тоа во најскоро време, во еден од најблиските пунктови до местото на живеење. Од Здравствениот дом во Струмица велат дека еден од факторите зошто Струмица се појавува помеѓу градовите со најмалку вакцинирани граѓани во земјава, сметаат дека истото се должи на прераната вакцинација на струмичани во останатите градови во државата со почетокот на вакцинирањето. Односно, струмичани се вакцинираа во Штип и во Кавадарци, додека во Струмица сѐ уште се чекаше одлуката каде и кога треба да започне вакцинацијата.